Продолжуваме со програмата на Слободен печат и денеска ве водам во економските теми. Економската тема нема човек што не го засека, електричната енергија, па и гасот, па и водата. Со мене во студиото е господин Марко Бислимовски, председател на Регулаторна комисија за енергетика и водни услуги. Добро дојдовте, господин Бислимовски. Добре ве најдов и ви благодарам на поканата. Извештајот што секоја година го правите, веќе е готов, поставен на вашата страница, па би ви замолила за оние клучни забелешки што вие ги нотификувавте за минатата година, кои што веројатно ќе имаат реперкусии оваа година. Значи, овој извештај е за 2023 година, година во која што и македонската економија, но и нашиот енергетски сектор полека-полека се опоравува од сериозната енергетска криза. Како прв факт, кој што представува одличен податок за Македонија, е тоа што увозот на електрична енергија во Македонија е сведен на 2,75%. Тоа да речеме во 2021 изнесувал 33,15%, во 2022 излегувал негде 21%, сега имаме 2,75%, што е бројка за поздравување. И значи, кога се прави еден електроенергетски биланс во државата, се прави производството, домашните производни капацитети, од кои што дел се државни, во собственост на ЕСМ, но има и многу приватни, особено во делот на фотоволтаиците, кои што се направија. Ние некаде имаме во државата издадено лиценци за работа на преку 1000 централи кои што се од обновливите извори и тоа во најголем дел се фотоволтаици. Значи, гледам во јавност едни неуместни обиди да се не се смета производството до овие фотоволтаични електрани, демек тие наводно биле приватни, што апсолутно нема врска. Значи, домашно производство си е домашно производство и тоа е тоа производство во државата. Ние како во изминатиот период, како да речеме не државна компанија, сме имале ТЕТО. Значи, не треба да се врзуваме само со производството на државните електрани. Апсолутно. Од кога постои пресметка на електроенергетски биланс во Македонија, се зема домашно, вкупно домашно производство на електрична енергија. Значи, некаде во државата, веќе имаме само за 2,5 години, негде повеќе од 700 мегавати ново изградени електрични централи од обновиливи извори и тоа се во најголем дел фотоволтаици. Значи, тие пред се многу помогна. Прва причина е заради тоа што таа енергија не се увезува, а енергија кога се увезува се плаќаат и преносни патишта и се плаќа дополнително за закуп на интерконективниот капацитет помеѓу две држави. Значи, сега немаме ние таа ситуација. Ние сега си имаме фотоволтаични електрани, направени од наши домашни македонски компании, македонски бизнисмени кои што инвестира. Ние не може овие фотоволтаични електрани да ги сметаме дека не постојат. Што ќе кажуваат нареден чекор ќе земат токмак и ќе ги кршат. Тие се тука и тој нивни број ќе расте. И бегање од тоа нема. Факта дека со овие бројки во наредните години нашиот увоз ќе се движи во овие рамки и што е добро за Македонија. Дополнително, она што радува е што во токму заради овие фотоволтаици своето производство на електрична енергија во 2023 го имаат зголемено за 300%. Сигурно во 2024 тоа ќе биде уште повисоко и тоа е добро. Ние сега рбетот на нашата независност во енергетиката ќе биде македонското сонце. Ако претходно бил македонскиот јаглен, што и како помогнал, сега ќе биде македонското сонце. Ние следните предизвици кои што не чекаат во овој период е да се овозможи што е можно побрзо и да се постават батериски системи за складирање и дополнително во краток период да се изградат нови
гасни електрани, когенеративни постројки, кои што ќе ни обезбедат од една страна и базна енергија, но ќе ни овозможат исто така со овие постројки да имаме многу поедноставно и поевтино балансирање на електроенергетскиот систем. Значи, во суштина, најубавата вест од овој годишен извештај е рекордно нискиот увоз на електрична енергија. Тоа го имаме од една страна. Од друга страна, поради тоа што голем број на компании си поставија фотоволтаици на крововите, имаме намалување и на потрошувачката на електрична енергија, што ја регистрира бројилата. Бидејќи таму каде што поставиле компаниите кои што се поставува фотоволтаици, тие се двонасочни бројила и на крајот на месецот се гледа колку бил влез, колку бил излез преку заради фотоволтаиците и тоа се порамнува. Значи, кога анализирате потрошувачката на државата како преку бројилата кои што се, имаме пат некаде од околу 6-7% и тој тренд и понатака ќе продолжи. Поради тоа што се повеќе и повеќе компании продолжуваат да поставуваат фотоволтаици на своите кровови, исто така тој имаме еден засилен тренд и кај домаќинствата. А тука некако ми се наметнува прашањето, кажувате нели има практично имаме сега повеќе поголема производство од фотоволтаици, меѓутоа помалку користици на електрична енергија од ЕСМ, а таму имаме едни фиксни трошоци. Тоа би беше образложението и за онаа давачка пристап до мрежа. Сега веќе ВМРО е победничка партија, тие во својата програма имаат укинување на тие 200 денари. Што мислите за тоа? Значи, укинувањето на воведување на ефтина тарифа, покинување на надоместок се прашања кои што се решаваат со тарифни системи. Тарифни системи, согласно Закон за енергетика, носи, менува и применува во пракса регулаторна комисија за енергетика. Во цела измината криза енергетска, покажавме и докажавме дека носиме мерки за да го заштитиме стандардот на граѓаните. Е сега околу надоместокот да расчистиме една работа. Тој надоместок се однесува исклучиво за користење на дистрибутивната мрежа. И како тие пари сега што се даваат потрошувачите и предходно се давале преку цена за дистрибуција за на електрична енергија преку киловат час. Тоа што го зборев пред малку, имаме сериозен пат на потрошувачката. И тој тренд ќе продолжи. Потрошувачката на електрична енергија во Македонија ќе се намалува. Ние кога определуваме цена, определуваме приход, и тој приход го делиме со количини на електрична енергија. Кога делите со помала количина, јасно е дека цената ќе ви расте. Цената расте поради тоа што парите кои што треба да се обезбедат, сега се делат со помала количина на електрична енергија. И, значи, тоа е првата работа која што се носевме, зошто да го введеме на доместокот. Факт е дека во државата имаше голем број на доматинства, која што потрошувачка е близко до нула. Нула или близко до нула. Значи, тие празни станови, тамо каде што се користи во одредени периоди, кога треба токму во нивна близина да се направи, да се инвестира во нивната мрежа, преку тоа што плаќа нула денари, пошто немале потрошувачка, воопшто не учествува во покривањето на овие трошоци. Туку, само потрошувачите со редовна потрошувачка учествува во овие трошоци, што според мене не е фер. Само да разјаснам уште една работа, ние со воведувањето на надоместокот од 200 денари, цената за користење на мрежата со тој надоместок ни изнесува 2,3 денари. Доколку го трнеме тој надоместок, мрежарината, која што ќе треба да ја платат домаќинствата на тој на низок напон,
тие се ЛВ2, така наречени ЛВ2 потрошувачи, каде што најголем дел се, домаќинствата, ако се тарне на доместокот, од 2,3 се зголеми на 2,89 денари. Е, сега, тоа кој ќе се зголеми оваа мрежарина на 2,89 денари, тогаш цената на ефтината тарифа ќе ни се зголеми за 14,5%. Цената на првиот блок за 9%, цената на вториот блок за 7,78%, цената на третиот блок за 6,4% и цената на четвртиот блок за 3%. Според мене, ако се зголеми цената на ефтината тарифа заради тргање на доместокот за 15%, на сите домаќинства ќе им се апсолутно ќе имаат по-високи трошоци за електрична енергија. Сите домаќинства го користат првиот блок и вториот блок. Токму тие најранливите сме воделе сметка за првиот, каква ќе биде цената во првиот и во вториот блок. И сега на нив ќе треба да им зголемиме прв блок за 9%, на втор блок за 7,78%. Тоа се факти, тоа се бројки и од тие бројки бегање нема. Тој тренд не е присутен само во Македонија. И во Србија се плаќа и во Косово, делумно се плаќа нешто и во Хрватска, а има земји од Европската Унија, како што е, например, Холандија, каде што се плаќа по исклучиво по само на доместок еден, без разлика дали сте трошеле или не сте трошеле. Значи, поразвиените земји се соочиле со овој проблем и така го решавале. Ние не измисливме топла вода. Тоа што се применувало во останати европски земји, за што има и една студија на европските регулатори на ЕЙСЕР, и објавена, и некаде 18-19 земји применуваат оваков концепт на надоместок. И една од заклучоците на тие студии е дека понатака сите ќе се сведеме како тоа што го направило, како тоа што го направила Холандија. Значи, надоместокот не е воведен и не обезбедува екстра приход, туку во рамките на тој гарантиран приход воведовме дел за надоместок кој што дава поправична и по-фер распределба на трошокот за дистрибуција на електрична енергија, имајќи во предвид да се заштитат најранливите категории на домаќинства преку цената на ефтината тарифа и цената на првиот и вториот блок. Во извештајот, значи, прочитав дека во 2023 година бројот на потрошувачи производители по број на мерни места изнесува 918, од кои 450 се фирми и 4 правни лица и институции и 468 се домаќинства, значи што си поставиле фотоволтаици. Не е ова некоја голема бројка, меѓутоа многу често веројатно и до вас стигнала оние муабет или оние негодување од домаќинствата зошто тие ја даваат струјата на во системот на Евана по многу пониска цена од колку што потоа ја добиваат кога се порамнуваат. Еве, едно од ветувањата пак морам да го спомнам, ВМРО, бидејќи како победничка партија го ветува тоа, дека ќе ги изедначи тие две цени. Има ли тоа логика, нема ли логика, каква е сега таа разлика? Значи, правилникот за обновливи извори го носи Министерството за економија и начинот на кој што е направено тоа, Регулаторната комисија за енергетика немала увид, немала, давала предлози, но како и да е, немаме надлежност за овој правилник за обновливи извори. Значи, ние кај домаќинствата, и тој концепт веќе си функционира кај останативе компанији кои што се поставија фотоволтаици на крововите. И кај домаќинствата кои што се на слободен пазар, кои што решиле да отидат на слободен пазар, е тој ист концепт. Значи, тие ја продаваат својата произведена електрична енергија по цена која што е договорена за снабдувачот, вообичаено е тоа хупекс, намалена за некој процент, ако го купуваат, кога повлекуваат од мрежа, купуваат хупекс плюс нешто. Значи, тоа во делот на таму каде што домаќинства се на слободен пазар функционира на ист начин како и за
сите останати во државата. Кај потрошувачите кои што се снабдувани од снабдувачот во крајен случај, во изминатиот период, таа цена секогаш била далеку пониска. Например, имаше периоди кога цената беше 50 евра за мегават час, што ја продава ЕСМ на универзалниот снабдувач, а на берзите таа изнесуваше 300 и 400 евра за мегават час и заради тоа има и негодување е зашто ние немаме таа цена. Тие имаат цената која што ја добива, која што ја добиваат од универзалниот снабдувач, а универзалниот снабдувач купуваше од ЕСМ по далеку по ниски цени во тој период од пазарната цена. Значи, сега, овие домаќинства кои што не се задоволни од овој концепт, слободно може да се отидат на слободен пазар и како важи за останатите, ќе важи и за нив. Во делот на овие кои што ќе останат кај универзалниот снабдувач, забелешката е што како се зголемува производството и колку повеќе електрична енергија даваат на универзалниот снабдувач, така постои одреден коефициент во таа формула кој што го намалува приходот кој што би го добиле како вишок. Јас се согласувам да се направи анализа и да се види доколку е тоа проблем, затоа што нема потреба, разликата ќе биде на месечно ниво 5, 10, 15 евра. Нека им се даде можност, исто како што важат принципите и правилата на слободниот пазар на електрична енергија за сите, и овие што решиле да останат кај универзалниот снабдувач, и кај нив нека иде истиот концепт. Таа цена намалена за 5-10%, како што функционира за сите останати. И така да мислам дека тој проблем на тој начин ќе го надминеме со тоа што останува правото на домаќинствата кои што се снабдувани од универзалниот снабдувач по цени определени од регулаторна, ако не се задоволни, слободно нека се отидат на слободен пазар на електрична енергија, веќе во изминатиот период домаќинства кои што длабоко навлегуваат во четвртиот блок, им е многу поисплатливо да се отидат на слободен пазар на електрична енергија, тамо да се купат електрична енергија и да не се жалат и да не очекуваат што ќе прави регулаторно со четвртиот блок. Четвртиот блок е толку висок за да си ја намалат домаќинствата потрошувачката, а доколку не можат да ја намалат, слободно нека се отидат на слободен пазар на електрична енергија, функционира, можеби ќе имаат ризици, некоја ќе порасне цената на електрична енергија, па некоја ќе се намали, но во принцип имаат право на избор. Доколку, уште еднаш да потенцирам, ќе поедностави цела оваа приказка за тие 400 и кусур домаќинства дека некој им земал, нека имаат исти принципи кои што важат и за останатите потрошувачи во државата, така да тоа нема да предизвика никаков проблем. А може би ќе помогне да се зголеми бројот на домаќинства кои што ќе поставуваат фотоволтаици на своите кровови. Дали може би вака, кога сега ве слушам, дали фактички фотоволтаични тие панели, централи на кровови се само исплатливи за домаќинства кои што повеќе трошат веројатно електрична енергија, бидејќи виете упорно го спомнувате четвртиот нели блок? За тие кои што влегуваат во четвртиот блок, периодот на поврат на таа инвестиција е далеку помал. Иначе се исплати на тие што се... Нормално домакинство, епа, да... На некоја просечна потрошувачка во државата, ако е вкупна помеѓу 380 и 400 киловат часови, повратот на таа инвестиција би бил 7 до 10 години, сега во зависност од цените какви ќе бидат. Но најбрзо ќе ја врата таа инвестиција тие што влегле во четвртиот блок, бидејќи со тоа што електрична енергија произведуваат во периоди кога важи скапа тарифа, со мал исклучок кога е ефтината, во тој период таа потрошувачка нема да им влегува во четвртиот блок. Ке се повикам уште на еден податок од извештајот. Велите во електродистрибутивниот систем во 2023 година вкупниот број на прекини изнесува 45.420,
планирани биле 2903. Бројот на прекини е зголемен за 17,7% во однос на 2020 година или, а како часови, кога немало електрична енергија, 4,2%. Ова ми наметнува прашање. Дали ова значи дека инвестициите во електродистрибуцијата не ги следат или па ги следат случувањата во мрежата и колку тука има надлежност регулаторната комисија? Значи, имаме два вида на прекини планирани, кои што однапред ги планира операторот на било која мрежа, МЕПСОЛИ, електродистрибуција, и тие се прават за да се, токму за да се прават инвестиции во мрежа во 2023-та, во однос на 2022-та, имаме зголемен број на планирани прекини, токму заради зголемени инвестиции во однос на одржувањето на мрежата. Исто така имаме одредено зголемување и на непланираните прекини. И тоа се должи во одредени подрачја во државата, каде што имаше во текот на 2023-та исклучување на електрична енергија за да се решат проблемите со наплатата. Значи, тоа е основната причина што се зголемени. Регулаторната комисија за енергетика во следниот регулиран период, кој што ќе започне од 1. јануари 2027, со помош на EBRD, работи на нов концепт, на нова методологија во однос на квалитетот и каде што ќе се постават на сите мрежни оператори и за електрична енергија и за природен газ, дека се обврзани да ги постигнат соодветни коефициенти САИДИ и САИФИ, кои што се на светско ниво признати, да ги постигнат тие вредности. Доколку не ги постигнат и се пониски од тоа што е зададено, ќе им се одземаат пари и при тоа, тоа ќе биде само одземање од нивниот приход, нема да има никакво друго влијание. Значи, тоа ќе го направиме, веќе неколку земји во Европската Унија тоа го прават. Значи, доколку не се постигне таргетот во однос на квалитетот на електрична енергија, на операторот, на мрежата, ќе му се одземаат пари, бидејќи не го постигнал тој соодветен квалитет. За крај, би ме прашала, кога се споменувате вие, обично се мисли на струја или на газ, меѓутоа забораваме дека сте и председател на Регулаторна комисија за водни услуги, а во извештајот прочитав еден податок за грижувачки, 62,3% од влезената вода воопшто и не се фактурира. Тука каква е вашата надлежност? Па, сериозна е надлежност, но ова, кога се збори за регулаторна, се збори за вода, за електрична енергија, за струја, за газ, и вообичаено во едни нормални мирнодопски времења регулаторот не е многу и присутен во медиумите. За жал, во изминатите 4 години ние имавме корона криза, имавме енергетска криза, имаше две опции: да ќутиме и да не кажуваме ништо, или да бидеме поприсутни во јавноста и да објасниме што се случува во енергетскиот сектор. И ние се решивме да објаснуваме за да не правиме забуни, бидејќи ние со секоја наша одлука на луѓето им влијаеме на буџетот. Секој понеделник кога носиме нафта, одлуки за нафтени деривати, без разлика дали е покачување или зголемување, ако е тоа на 50 литра, 50 денари, луѓето си имаат право и треба да знаат врз основа на што оваа регулаторна комисија за енергетика ги носи одлуките. И заради тоа бевме поприсутни во јавноста, а сега веќе сме поактуелни во делот на водата. Јас кажав повеќе пати, за жал таму имаме исклучително лоша ситуација, која што е, да не речам, катастрофална. Ние имаме испратено повеќе информации до владата. Прво, и ние имаме проблем со браниве што ги имаме во државата. Тамо не се одржува, ја немам впечаток дека се одржува соодветно, и мислам дека тамо многу повеќе треба да се инвестира во одржувањето. Бидејќи да не ни се случи Либија, да ни испука некоја брана, па да се чудиме што не нашло. Сите тие брани во најголем дел се правени во времето на социализмот.
многу помогнале на граѓаните, но треба и тие за да помагаат и наследните генерации, треба соодветно да се одржуваат. За жал во овие предпријатија, да не кажуваме кој е на власт, како е принципот на работа во изминативе 30 години е да не се води сметка. Превработени се, имаат проблеми со ефикасноста на работата, поради тоа што се не се инвестира доволно, имаат, се соочуваме со оваа бројка, вие што ја кажавте, од 62,3%. Лани 2022 беше 64, сега е 62,3%. Тоа е, како да ви кажам, тоа е нешто неодржливо. Вие замислите, взимате плата 100 единици и 62 единици да ги фрлите по пат. Како тоа? Значи, не може да функционираат повеќе. Значи, тоа представува сериозен проблем. И Регулаторната комисија за енергетика има надлежност, определува минимална и максимална цена и потоа советите на општините определуваат некоја конечна цена во рамките на овоа, помеѓу минималната и максималната. И сега таму се води, како да речем, ефтина политизација, деме го штитат интересот на граѓаните. Например, едно просечно домаќинство во државата троши 10 кубика вода. И сега цената, ако му се зголеми 1 денар, на месечно ниво трошоците се зголемени 10 денари. Значи, тоа треба... нема никакво влијание на буџетот. Нека не е домаќинство за 20, за 50 денари, богато или сиромашно. Има многу по-други прашања. И за да избегнемо таа целосна политизација, ние повеќе пати повторивме, еве сега уште еднаш, бараме Регулаторната комисија за енергетика во целост да ги превземе ингеренциите во однос на определувањето и на крајната цена за водните услуги кои што ги даваат предпријатијата. Ама тогаш, ние ќе бараме намален број на вработени, подобрување на ефикасност на работа и апсолутно намалување на загубите. Бидејќи ова со загубите ќе трае доека трае и може само да ескалира, ама мора да почне да се работи ефикасно и да дојде до оптимизирање на трошоците. Ова со загубите, просто кажано, е некаде исчезнува, дупнати цевки или како? Зошто? Значи, еден дел е вода која што... Најголемиот дел е вода која што во самиот систем, низ цевките, се дупнати не овакво, исто така има и голем дел на неоприходувана вода, која што едноставно се дава, ама не се наплати. На крајот на денот и тоа представува загуба. Само еден пример да ви кажам. Например, во Електродистрибуција е компанија за дистрибуција на ниво на цела држава. Тамо бројот на вработени е 1700 вработени. Тоа е само во делот на мрежата. Значи, ти имаат некоја инфраструктура, кабли, жици, низ кои што проаѓа струја и доаѓа до потрошувач. Има пак инфраструктура. Секој ќе ги споредите со бројот на вработени во јавно, во јавниве водоводни предпријатија во петте најголеми града, тамо бројот е околу 10.000. Сега вие видите како е таа тој однос овамо на ниво на цела држава 1700, овамо само од петте најголеми града е 10.000. Значи, овоа функционира и загубите негде се 13%, а овоа со поголем број на вработени, загубите ни се 62,3%. Значи, треба да се оттргнеме од политизација овие компании, бидејќи сите компании треба да се работат со добивка, треба да ги да се ја подобрат ефикасноста, да се постават нови правила, нови стандарди на работа кои што ќе им помогнат пред се на граѓаните, затоа што ова се случува да имаме и големи дефекти поради неинвестирање и во тие денови граѓаните мора да купат вода. Да пијат таа вода, не знам колку, од литру и пол да ја купите 20 денари. Еден ден да немате вода, едно домаќинство ќе потроши, што ја знам, 80-90 денари. И, ама наводно ние викаме сме го штителе интересот на граѓаните поради тоа што не сме дозволиле поскапување од 10-20 денари и сега вие ќе видите, во еден ден ќе потрошите 80 денари. Така да треба да се
промени целосно концептот на определување на цените на овие водоводни предпријатија. Господине Бислимовски, ви благодарам што денеска бевте со нас. Ви благодарам на поканата. Ние продолжуваме со нашата програма.